Околу 5 милиони евра Европската Унија доделува на државата за општините во рамките на програмата ЕУ за општините со цел да се зајакнат капацитетите на локалните самоуправи преку трите приоритети за солидарност, соработка и зелен пристап. Министерот за локална самоуправа Горан Милевски и евроамбасадорот Девид Гир заедно со ЗЕЛС го означија стартот на оваа програма, со која треба да се развиваат иновативни концепти и употреба на националните ресурси во справувањето со проблемите на локално ниво. Со поддршка на Европската Унија, локалните самоуправи ќе ги подобрат локалните услуги, оттаму тие ќе бидат подготвени да ги преземат пошироките надлежности. Повикот за проекти ЕУ за општините е кофинансиран од владата. И формално да ги повикам градоначалниците, граѓанските организации и бизнис заедницата, заеднички да направиме промени во општините преку проектот ЕУ за општините. Европската Унија обезбедува 5 милиони евра кои што ќе бидат реализирани во општините чии што проекти ќе бидат одобрени. Министерството за локална самоуправа од буџетот на државата обезбедува 600.000 евра за кофинансирање на одобрените проекти. На овој начин им олеснуваме на општините да аплицираат и ги правиме подостапни за користење фондови на Европската Унија. Повикот е објавен и ќе биде отворен до 30 декември. Условот е проектите да понудат нов начин на решавање на проблемите во општините, со иновативни решенија да ги подобрат постојните или пак да креираат нови локални услуги. Соработката со граѓанскиот и со бизнис секторот е важна за да се идентификуваат вистинските потреби и соодветно да се одговори на потребите на граѓаните. Според министерот Милевски, главните области на кои што треба да се фокусираат проектите се иновативни решенија за нови услуги или за подобрување на постојните, подобра социјална грижа и социјални услуги, подобрување на капацитетите на кризниот менаџмент, економско опоравување после кризата со пандемијата, работни места и вештини, како и приоритети поврзани со климатските промени и одржливото користење на националните ресурси. Имплементацијата на проектот трае 3 години.